Нашата борба ќе биде многу поконструктивна, многу пореална и со потенцијал за позитивен исход и промена, благодарение на тоа што левица веќе има луѓе внатре. Онаму каде што се носат од луѓето, онаму каде што се креира секој навијето и иднината на граѓаните. Затоа, битката ќе ја биеме во постојана подршка и соработка со предениците во собранијата и советниците во општините. Веднаш по председателската функција во партијата е функцијата генерален секретар. Интересно е тоа што од постоењето на левица на оваа функција биле жени, односно две жени. Денес на функцијата генерален секретар на левица е жена која помеѓу основачите на партијата, член на Централниот комитет од 2018 година и член на Президиумот на левица од 2019 година. Станува збор за жена, дипломирана на Факултетот за безбедност и финансиска контрола. Жена во која истовремено е сконцентрирана на силна емпатија и непоколеблива борба. Храбра и елоквентна личност, или како што и кажа на една дебатна емисија, женската верзија на председателот Апасиев. Микрофонот го препуштам на нашата сопартијка, која сите не остава во неверување со нејзината умешност и постигнувања. Моторот на организацијата Јована Мојсовска. Дарја ме остави без борови, неискрено. И признавам, тешко е да дојдиш да држиш говор после председателот, али ќе се потрудам барем малце да достигнам неговото ниво. Почитувани другарки и другари, соборки и соборци, драго ми е што ете јас имам честа да се обратам на ваков историски настан каде се поставува ркулецот на левиот феминизам. На почеток искрено ќе признаам дека може би бев и малце скептик за формирање на едно вакво, условно кажано, женско тело, али после почнав да работам со 6 мажи во Президиум и сватив дека ни треба едно вакво тело. Тоа што јас сум единствена жена во највисокото партиско тело на левица, потврдува дека борбата за политичка еманципација на жената се уште не е завршена и дека пред нас престои долга борба. Кога говориме ние за лев феминизам, значи ние не говориме за повеќе жени на директорски позиции кои ќе ги експлоатираат другите жени работнички. Ниту пак ние говориме за повеќе жени на министерски позиции од провиненци налик на Шечеринска и Царовска, значи на вакви жени милионерки кои во нивната либерална матрица се одрекува од антифашистичките темели на македонската држава во име на еден двосторнички воен пакт кој представува воен реликт од студената војна. Овие жени милионерки го имат своето место во партиите на олигархијата и тие представуваат наш класен непријател. Тие ја делат одговорноста за рушењето на сите придобивки кои жената работничка макотрпно го стекна за време на народно-ослободителната борба. Ние тука говориме за економско и социјално ослободување на жената, на жените земјоделки, на невработените жени, на сиромашните жени, на самохраните мајки. Ние говориме за ослободување на оние жени од стегите на суровите материјални околности, ослободување преку нивна идеолошка наобразба, еманципација и политичка активација во единствената работничка партија која конечно после три децени изнедра од децата на транзицијата и направи тресок на политичката сцена. Ние говориме за лев феминизам кој извира од антифашистичката борба на бројните жени народни херои, кои биле дел од заедничката борба за независна, суверена и социјалистичка Република Македонија. Со орденот Народен херој на Југославија биле одликувани 66 партизани родени во Македонија. Меѓу нив има само 7 жени. Тоа е Вера Ацева, министерка во неколку влади на Македонија, тоа е Оливера Вера Јоцич, опеана во песната Овчинацо Шопов, тоа е Пида Караманди, тоа е Фана Кочовска Цветковиќ, најмлад прогласен народен херој во Југославија. Тоа е Мара Нацева, тоа е Естреја Овадија Мара и тоа е Ибе Паликуча, која загинува во борба со балистите во 1944 година. Како што говореше југословенската комунистка Ида Сабо, на југословенските жени никој не им даде равноправност, но тие со нивното учество во народно-ослободителната борба и тоа со масовно учество, жените со оружје во рака се избореа за својата равноправност.
На 14. декември 1944 година во Скопје се одржува Конститутивната конференција на антифашистичкиот фронт на жени во Македонија. Списанието «Нашиот пат» од ноември 1944 година пишува дека дотогаш жената не смееше да застане при мажите кога тие зборуваа, а денес во тие исти македонски села седи како рамноправна членка. Врвичи по патот по кој оди целиот македонски народ, во денешната народно-ослободителна борба, македонската жена доби полна рамноправност. Но дури во народно-ослободителната борба, македонската жена се соочувала со бројни предизвици, што резултирало со незино ограничено вклучување во партизанските одреди. Како пример, ќе го земам антифашистичкото движење во Егејска Македонија, каде поради наредба од главниот штаб на ЕЛАС, жените кои сакале да се приклучат до партизанските одреди биле ослобувани со низа услови, од типот да мора да имаат над 19 години, да мора да постои согласно од родителите или од сопругот, да биде жената писмена и морално исправна. Но сепак, ни тоа не ги спречило жените борки да се приклучат масовно во редовите на антифашистичкиот отпор. Како што говореше македонската партизанка од Егејска Македонија, Фера Фотева, во тој период, во сите пори на организацијата АФЕЖЕ и општо на македонката, избиваше силен револуционерен дух, што ретко може да најде споредба во историјата на женското движење општо земено во светот. АФЕЖЕ стана влијателна организација во чии редови бара да се вклучат и гркинките. На борбата жената ти даваше се што имаше. Својот дом, синовите, ќерките, мажот, своето срце и душа. И не жалеше за жртвите, зашто се надеваше на едно поубаво утре, кога луѓето ќе бидат рамноправни и поправични. За теронот врз жената македонка во Егејска Македонија, кој беше избришан и заборавен со Преспанскиот договор, може многу да се говори. Како што говорат сведоштва, теронот на монархофашистите, вршен на цето македонско население во Егејска Македонија, посебно го почувствувала македонската жена. Таа била жив сведок, гледајќи како домот ти гори, имотот ти се ограбува, а децата ти остануваат гладни и боси. Мажот пред очи го убиваат, не ја влечат по затвори и ја понижуваат на најнечовечен начин. Податокот дека од февруари 1945 година, па се до почетокот на 1947 година, биле силувани 737 жени и девојки македонки, укажува на непоносливата положба во која македонката во Егејска Македонија се наоѓала. Тука се издвојува и македонската херојна Ирина Гинова Мирка, која претходно ја спомна и председателот, која е типичен пример за херојско држење не само во затворските подруми, каде била зверски мачена, туку и за нејзиното држење пред судот и пред екзекуциониот одред, кога пред да падне од непријателскиот куршум извикува: да живее нов Афеже, да живее комунистичката партија на Грција. Во денешниот контекст, Афеже е еркулец на левичарскиот феминизам, на феминизмот кој се бори за социјално и класно ослободување на жената, феминизам кој ќе треба торжествено да се спротистави на длабоко вкоренетиот либерален феминизам. И покрај силната институционализација на овој соросписки феминизам во изминативе 30 години, положбата на жената денес не само што не е унапредена, туку напротив, жената во денешното капиталистичко општество е во полоша положба отколку во претходниот систем на социјалистичко уредување. Јасно е дека либералниот феминизам во неговата ограниченост и површност не може да го лоцира коренот на угнетеноста на жената. Тие не може да ги уведат недостатоците на воспоставените обштествени односи, кои извираат уште од бруталната транзиција и разграбување на обштествениот имот, имот во кој жените работнички го вложили си од свој животен век, за потоа брутално да бидат оставени на улица. Либералниот феминизам не може да ја уведи ниту контрадикцијата на капиталистичкото обштество, каде како што растеше и се акумулираше националниот доход и богатство, така се редуцираа работничките права, каде жената работничка брутално беше и уште експлоатирана во фабричките погони. И затоа, драги мои, феминизмот не смее да биде оставен на овие либерали и на НАТО апологети, затоа што феминизмот извира и се развил единствено низ социјалистичката борба ширум светот.
Ние денес се уште имаме во руралните средини девојки кои поради наметнати традиции се спречени да продолжат со своето високо образование. Ние денес секојдневно читаме за брутални случаи на семејно насилство, каде институциите на прогонот целосно потврлят да ги заштитат жените жртви. Денес се уште сме сведоци на мизогинистички и сексистички испади кои го релативизира насилството врз жените, а на кои ние како партија не сме имуни. Забуна е било каква теориски и идолошка подкованост, ако ние како авангардна партија не сме способни да ги препознаеме, да ги осудиме и да ги отфрлиме шовинистичките елементи од нашите редови. Ја, затоа јас тврдам дека борбата за рамноправност на жената, да најдраги мои членови и членки, освен надвор, мора да се бие и внатре во редовите на партијата. Јас лично, АПЖ, го гледам како иницијална каписла која ќе ги постави темелите на левичарскиот феминизам низ денешната призма на посттранзицијското капиталистичко обштество. Фактот што жените се уште се малцинство во Левица укажува дека имаме сериозна работа и предизвик пред нас. Иако во оваа соба се присутни најавангарниот и најемецепираниот дел од жените македонки, јас сум убедена дека и надвор од партиските редови има широк, неискористен женски потенцијал за инволвирање во заедничката борба. Потенцијал кој поради разни социјални, културни, образовни или економски околности уште не е охрабен да се приклучи во партиската борба. И оттука мене ми извираат главните цели на АПЖ за периодот кој ни престои. Првата цел е една сеопфатна анализа на обществените фактори кои ја притискаат жената денес се уште да биде на маргините на политичката борба. Тука се подразбира и влијанието на економската положба на жената, како и културните, образовните, религиозните и обществените стери кои нејзи се наметнуваат. Втората цел е безкомпромисна борба против сите форми на насилство и предрасуди кон жената со акцент на институциите и на аномалиите на институциите кои не можат очигледно да се справат со се позачестените форми на психичко и физичко насилство. Во овој контекст сакам да спомнам еден пилот проект на нашата советничка во општина Каркош Ивана Стојменовска, каде на нејзина иницијатива се предвидува дополнителни средства за психосоцијална поддршка за жени жртви на семејно насилство. Овој предлог на Левица е само еден мал чекор во справувањето со семејното насилство, а главниот фокус сепак треба да биде елиминирање на институционалните слабости преку измени на самите законски регулативи и олеснување на бирократските процедури кога станува збор за ваков тип на жртви на насилство. И третата цел на АФЕЖЕ ја гледам во воспоставување на една партиска стратегија за мобилизација на жените во политичката борба, како единствена работничка партија која почива врз идеалите на АСНО. Клучен сегмент на оваа наша стратегија треба да биде идеолошка наобразба и еманципација на жените, дека само преку една заедничка борба за отфрлање на постоечкиот систем кој почива врз нееднаквости, дека само преку таква борба жената може да ја реализира својата економска и обштествена слобода. За крај, само ќе оцитирам поранешниот министер за надворешни работи на Југославија, Мирко Тепавац. Тој вели, за време на војната научив да ги почитувам жените. На бојното поле видов многу мажи, и херои, но и кукавици. Но никогаш не сум видел жена кукавица. Затоа, драги жени, јас не знам како е да се бориш машки, ама знам колку е тешко да убеди жена да се вклучи во политичката борба и знам дека кога жена ќе се вклучи во политичката борба, во себе носи енергија за двајца. Така да, најдраги мои членки, ви благодарам. Да живее АПЖ!